Поштувани граѓани, во текот на вчерашниот и на денешниот ден сте сведоци на обидот на ВМРО ДПМН за целосна обструкција на работата на собранието. Во текот на вчерашниот ден Социјалдемократска и Совесна Македонија и владеачкото мнозинство го спречија обидот на ВМРО ДПМН преку работата на собраниските комисии да се обструира и да се оневозможи носењето на ребалансот на буџетот со најразлични изговори. Круна на денот беше што председателката на Комисијата за финансирање и буџет одби на крајот да го подпише записникот, односно извештајот од работата на комисијата, како истиот би можел да биде доставен до владата на Република Македонија за понатамошно негово процесуирање. Во таков случај, согласно деловникот на собранието на Република Македонија, мнозинството од пратениците членови на комисијата го подпиша записникот и беше доставен до владата на понатамошно процесуирање. Имавме целосна обструкција на работата на Законодавно-правната комисија во текот на вчерашниот ден, каде што со процедурални забелешки, како што всушност и денес се случува на пленарната седница, имаше обид да се оневозможи работата на Законодавно-правната комисија. Согласно деловникот, двете комисии ја завршија својата работа до полноќ, материјалите се доставени, Социјалдемократска и Совесна Македонија, владината мнозинство ќе ги исполни своите ветувања, бидејќи ребалансот за буџетот е еден од условите да може да влеземе во имплементација на она што на изборите на 11 декември го ветивме на граѓаните. Она што сакам за јавноста, за да немаме различни толкувања, ова е деловник за работа на Собранијето на Република Македонија. Во посебна глава се одредбите за работа на Собранијето и собраниските комисии, кога се во прашање седниците за носење на буџет и ребаланс на буџет. Согласно членот 180а од деловникот, без запирки, ќе ви ја прочитам реченицата. Член 180а од деловникот на собранието вели: претресот во заграда, општ претрес и претрес по амандмани, затворена заграда, по предлогот на буџетот на седницата на матичното работно тело и Законодавно-правната комисија може да трае најмногу вкупно 10 работни дена. Остатокот од членот зборува за правата на претениците при работа на тие комисии. Од тука деловникот, не Социјалдемократскиот сојуз, не собранието, не председател на некој од комисиите две инволвирани во постапката за носење на буџет и негов ребаланс, е тој кој што ги пропишува правилата на игра. Расправата во комисиите, ние сме должни, согласно деловникот, да ја затвориме најдосно до полнок, што е нешто што се случи. Секаков обид поинаку да се толкува и поинаку да се примени овој член не е ништо друго, туку обид за деструкција и парализирање на државата од страна на ВМРО ДПМН. Ние сме свесни дека тешко им паѓа тоа што се во опозиција. Меѓутоа, ВМРО ДПМН треба да се навикне дека многу работи во оваа држава веќе не зависат од нив, а најмалку од Никола Груевски и Сашо Мјалков. Колку побргу станат свесни за таа нивна позиција, толку е подобро за Република Македонија. Ние ќе продолжиме со конструктивниот пристап и покрај целосната деструкција, патем кажано, денешниот ден беше на координација кај председателот на собранието, текот на денешниот ден и седниците беа договорени. Како се имплементира тој договор, можете да видите во изминативе 2,5 часа, со паузи. Меѓутоа, и покрај тоа, ќе продолжиме со конструктивноста. Нашиот пристап ќе биде да се обидеме опозицијата да инволвираме во сите значени процеси. Меѓутоа, се додека таа инволвираност има смисол. Кога ќе поминеме во целосна деструкција,
како што е всушност деловничката обврска на председателката на комисијата, да го подпише извештајот. Согласно деловникот, владеачкото мнозинство ќе ги превзема сите мерки што му стојат на располагање.